Ноќес околу 2 часот, првоосумничениот за убиството на Денис Тот е спроведен во затворот во Скопје за издржување на мерката притвор. Имено ова лице се бараше по потерница од надлежното јавно обвинителство за повторено кривично дело убиство по член 123 од кривичниот закон на Република Северна Македонија. По преземени интензивни мерки и активности од полициските службеници за негово лоцирање и приведување, лицето ноќеска се предаде на полициски службеници од оперативниот тим потраги некаде околу 1 час и 20 минути на територија на општина Аеродром во Скопје.